Лице в лице, туку што завршени студенти со врвни компании од земјава кои во иднина можеби ќе бидат нивниот прв работодавач. Понуди, интервјуа, презентации, предавања, изложба, насмеани лица и адреналин на настанот кој се одржа во Коворк 21, конференцискиот простор на Телевизија 21. Еден вид саем на вработување кој нуди кариерни врски, спојување на бизнисот со младите, нашиот најголем потенцијал на пазарот на труд. Традиционален настан за спојување на студенти кои што туку што завршиле на некоја од техничките академии на Авенга Академијата и компаниите кои што се наши партнерски организации, hiring partners, како што ние ги нарекуваме, односно партнери кои што на студентите им овозможуваат работа на практични проекти, им овозможуваат пракса и, се разбира, она што најмногу ги интересира, вработување. Студентите кои биле дел од Академијата со порака: ни требаат повеќе вакви настани за да ги видиме можностите кои ни се нудат на пазарот. Студирав на Авенга Академија за веб дизајн и фронтенд. Мојата успешна приказна е тоа што одев на пракса до скоро. Таму помагав со припреми со портфолио. И исто така сега предавам на мали деца, имам три групи од 6 до 11 години, на кои што ќе им предам еден модул по Photoshop. Овој настан е голем чекор за самите студенти, сите имаат можност да најдат нови клиенти, да се вработат. Тука дознаваме некои нови фирми што веќе претходно не сум ги знаела и што можам, поточно ќе имаме интервјуа, за да си најдеме полесно работа и да бидеме поефикасни во нашата работа. Ние може да го најдеме тоа што го бараме, пак и да се споиме со оние компании токму оние тоа што го нудат и тие што го бараат. Така што мислам дека е одличен настан и треба да има сѐ почесто вакви настани. Компаниите пак отворени за соработка со младите. Во нив го гледаат својот иден потенцијал за раст и развој. Прокредит банка нуди можност за новите физички лица и за можност за вработување и за можност за споделување на нови идеи, добри можности во институцијата и дава поддршка целосно на младите лица. На настанот своите понуди ги презентираа 30-тина врвни компании од земјава, од IT секторот, осигурителниот бизнис, автомобилската индустрија, банки, компании за вработување, маркетинг агенции и други. Интелигенција ќе влијае врз